И посредбата на координатурите на парламентарните групи на политичките партии во Собрание. Се уште не се знае кога ќе биде закажана седница на која ќе се најде информацијата на владата во врска со францускиот предлог. Од ВМРО-ДПМНЕ е бараат доставената информација да се врати и да се дополни со документи, како што истакнуваат протоколот меѓу Македонија и Бугарија. Ако пратениците од владиното мнозинство се спремни на вакво понижување, ние од опозицијата не сме и затоа бараме да бидат доставени сите документи согласно собраниско-деловничката процедура. Исто така, собранието мора да биде спремно да ги слушне реакциите на граѓаните, експертите, невладиниот сектор и сите други засегнати страни и да организира дебата и разгледување на овој предлог. Меѓутоа, Јован Митревски од СДСМ вели дека нема подпишан протокол и дека истиот не е готов. Знаете, за да биде доставено до пратениците, бидејќи тоа официјално како протокол, значи записник од состанок. И сега се повикуваме на некои информации кои што се објавувани по медиуми надвор од државата, во Бугарија, па се пренесуваат овде во некои медиуми дека тоа е делот од преговарачката рамка, од протоколот, па потоа имаме изјави кои што се пренесуваат дека Министерката за надворешни работи на Бугарија го повикува министерот за надворешни работи на Република Северна Македонија да ја подпишат рамката и такви информации има, така? И сега има протокол или нема протокол? Еве ви кажувам, протоколот се уште не е договорен и се уште не е подпишан. Од кабинетот на председателот на Собранието Талат Џафери велат дека доставената информација од владата нема да се врати назад за дополнителни документи, бидејќи нема одредби во деловникот кои овозможуваат такво нешто. Поднос на точката информацијата за содржината на предлог преговарачката рамка и дискусијата која што се разви поднос на оваа точка. Председателот нагласи дека согласно член 185 од деловникот на Собранието, председателот ја доставува информацијата до пратениците во форма во која што е добиена и нема надлежност да навлегува во незината содржина. Во исто време нема деловничка одредба која што му овозможува на председателот да ја врати информацијата до предлагачот. Според процедурата, информацијата која што е на дневен ред на пленарна седница се усвојува со донесување на заклучоци по однос на информацијата. Арбара Демио Дуи изјави дека сите документи што ги бара опозицијата се достапни за сите граѓани и функционери. На мониран ма транспарентите мунчме, джидо чујетар, ка патр мунцин дhe ka мунцин, që të njoftohet me përmbajtjen e këtyre dokumenteve. Jo vetëm përfaqësuesit e qeverisë, jo vetëm ministrat, jo vetëm zëvendësministrat, po jo vetëm deputetët, por çdo qytetar, ama çdo qytetar, ka patur mundësin dhe ka mundësin që të njoftohet me përmbajtjen e këtyre dokumenteve me kornizën negociuese, me deklaratën hyrëse. Në sredbata beshe i Bojan Maričić kako predstavnik në vladata, кој, како што рече Адеми, ги уверувал координаторите дека до влада ќе ги проследи нивните барања. Адеми додаде дека нема потреба за чекање и дека седница може да се свика веднаш.